Трансформација на просторот околу седумте штипски кули. За помалку од два месеца, грдото Пајче се претвори во лебед. Еден простор меѓу две кули, ако веќе е по-масовно навработени, за 3-4-5 дена го дотераме се комплет. По-масивно, по-активно работиме, што и до сега се гледа тоа на ниво на градо. Залагаме се со помош на населението, излезе, помага. Мислам дека сега за сега супер оди работите. Разобувување на овој простор доправа ќе има, зашто освен околината ќе се уредуваат и самите кули. Овде престои средување на фасадите. Жителите ќе треба да направат само кровни конструкции, а општината ќе почне ќе направи фасадата на првата кула за да видат како тоа би изгледало и ќе се потрудиме без нивни надоместок со наши средства општински да ги завршиме сите фасади. За комплетен впечаток, Исар ќе влезе и во коридото на Отиња. Ние ќе започнеме од мостот овде кај полицијата, па се до судот. Ќе го направиме решето корито, решето корито ќе биде ќе има минор корито и од страните хортикултурно лево и десно ќе биде средено. Додека другиот дел од јавното предпријатие Исар каде што е, па се до коритото, сега за сега ќе го средиме решето корито само како основно корито, па натаму ќе пристапиме и кон него да го средуваме. Уредувањето на градот почна од седумте кули, а ќе продолжи во населбата 8 ноември, автокоманда и Сењак. Намерата на општината е сите лимини гаражи да се отстранат, а на нивно место да се изградат паркинзи и паркови.